исправен денеска овде пред вас, сакам уште еднаш да потенцирам, важна ми е победата во цела Македонија. Но немам ништо поважно на светот од поддршка и помош од моето Муртино. Дојдов да побарам помош и поддршка од Муртино. Може да имаме се и сешто. Можеме да успеваме во животот и да ги достигнеме највисоките државни позиции. Но секој пат дома си е дома. Само овде мене ми е дома. Оти тука сум роден, по овие улици и сокаци растев и трчав. Овде ми се првите другари, овде ми се најблиските роднини и најблиските пријатели. И во името на тоа, барам поддршка од секој што може да си ја дозволи поддршката. Некои и се подзакани и подуцени. Ако не можат, ќе имаме разбирање. Но имаме кандидат не од Струмичкиот регион, не од Струмица, од Муртино. Кандидат за прв човек за новата влада на Република Македонија. Едно можам да ви ветам, ви ветувам на сите, дека нема да дозволам да се усрамите од мене. Дека секој од вас ќе се гордее со тоа што ќе го сработиме. Секој од Муртино ќе каже: „Е, видовте ли бе ние Муртинчани, оти сме работливи луѓе. Е, видовте ли дека можело државата, ако се сакало да се сработи?“ Ви го ветувам на сите тоа. И ви ветувам помош и поддршка за се што треба. За целиот наш народ, но за Муртино најмногу боли. Се што треба, сметајте на мене. Оти сум ваше дете, оти сум роден овде, овде пораснат и овде ми е се што имам. Затоа, еве, после 10 години власт на оваа друга гарнитура, за која што не сакам да зборам лошо, завршувам со лошо. Некој се заканува, нека се заканува. Што сака, нека зборат. Тешко е кога доаѓа крајот. Се што има почеток, доаѓа и крај. Но важно е да гледаме како понатаму, како ќе сработиме, како ќе пружиме рака и како ќе му помогнеме на овој наш народ. Решенијата за враќањето на спокојот, на слободата, за враќањето на парите назад кон граѓаните, за враќањето на среќата кај луѓето кои што заборавија да се сменат, е во гласањето за број 4. Ве барам и молам за поддршка и помош да гласаме на 11 декември за бројот 4 за Зоран Заев.